Еве повторно во студиото на Македонија денес. Со вас сме точно од 7 часот до 9:30, секако ќе бидеме во текот и на денешното издание на Македонија денес. А јас ви благодарам на сите што земате учество во рамки на нашата емисија, да токму преку вас добиеме информации за состојбата во која што се наоѓа Македонија и сите населени места, кои се поголемите проблеми, секако состојби во кои што се наоѓате и вие и вашиот град, вашето село и вашата населба. Тука сме секое работно утро, а секако со нас и нашите дописници, кои што редовно не информираат и се јавуваат од лице место за сето она што сакаат да го споделат со гледачите на нашата утринска програма. Денес на линија ќе ја имаме и колешката Виолета Кожинкова, која што ова утро е во Кочани. Па да видиме какво е утрото во Кочани. Добро утро и од нас. Екипата на телевизија 24 денес е во Кочани. Се наоѓаме на една интересна локација, на споменикот на слободата. Споменик кој што се наоѓа над градот, од кој што се гледа практично цело Кочани. И тука разговараме со Любинка Ајтовска од Оделението за односи со јавноста, која што ќе ни каже што планира општината и како планира да се врати сјајот на овој интересен споменик. Добро утро за гледачите на телевизија 24, за екипата која еве утрово е овде во Кочани на локалитетот Локубија. Ова е една височина, рит на кој се наоѓа едно ремек дело, прекрасниот споменик на слободата, за кој што уметничката критика вели дека тоа е храм на слободата. И од архитектонска гледна точка, тоа е еден вид оддишка од современата архитектура. Со купола кон небото, овој споменик е еден редок, едно редко творештво на Глигор Чемерски, уметникот, и на архитектот Радован Радженовиќ, кој што е изграден 1981 година. Кочани има еден мозаичен монумент со историско и уметничко значење, но и со употребно значење, затоа што до 90-те години ова представуваше локација каде што се случуваа многу културни настани, се отвараше драмскиот аматерски фестивал, се правија гитаријади, театарски представи и така натаму. Меѓутоа, по 90-те години, за жал, остана на забот на времето, еве вака изложени на атмосферски влијанија и на влијанијата на несовеста на човекот, така што состојбата во која што денеска се наоѓа е незавидна и општината настојува да го заживее, имајќи ја предвид сета улога и како културен монумент и како место кое што може да се афирмира и од кое може да се развива културниот туризам. Целта е, значи, на општината да го заживее повторно. Тоа значи дека актуелното локално раководство настојува да преку проекти да направи рехабилитација на уништените делови, како на подот, така и на мозаикот. И тоа со поддршка на семејството на Глигор Чемерски, уметникот, кој е починат. Тоа се Рајна Чемерска и Елена Чемерска, сопругата и керката на Глигор Чемерски, од кои добиваме поддршка за изработка на проект со кој имаме конкурирано и од кој очекуваме да добиеме средства за конзервација и реставрација. Она што општината сака да го прави и го прави, всушност е да се направи едно уредување, хортикултурно озеленување, заживување тука на овој дел, поправка на светлата, како што можете да видите и вие преку инсертите, се расчистува она сува трева и сува вегетација. Акцијата која што беше изведена неодамна на почетокот на март беше за засадување на садници со кои што ќе се прави една обиколка, а според проектот што го има општината овде во околината на споменикот, за да се привлече што повеќе луѓе, посетители, да се заживее оваа локација, ќе се изградат детски игралишта, а е предвидено и да се направи ресторан кој што ќе привлече повеќе посетители. Рековте дека овој простор има
повеќе намени, веќе организиравте неколку културни настани минатата година. Така, минатата година, овде на овој простор, кој што има и амфитеатрална сцена, беше реализирана театарската представа Солунград на духови, потоа работевме на трибини со младите, на дебати, имавме повеќе културни настани со изложби на уметнички дела на млади и навистина задоволни сме од тоа, знаеме дека градот го сака, го знае ова место и едноставно дише со овој амбиент овде. Штета што се доведе во ваква положба за да мора навистина да се вложат многу средства за негово повторно заживување. Не знам, споменавте ли на овде, но овој мозаик всушност е најголем во Европа. Да, тоа е на површина од 335 метри квадратни. Ова се мозаични фризови на кои што е прикажана историјата на овековечена историјата на македонскиот народ од Илинденското востание до Народно-ослободителната војна. И во 2004 година овој споменик, кој што е всушност и споменик на културата и заштитене, имаше интервенции со помош на уметникот Глигор Чемерски и се направија некои преуредувања, доуредувања и поправки, меѓутоа еве од 2004 година по 15 години навистина има многу простор за работа и средување. Меѓутоа нашите амбиции се дека ова место заслужува, вреди да се заживее и како културна локација и како културна точка која што ќе биде посетувана од сите страни на светот. Ви благодарам. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со госпоѓа Ајтовска, која што ни објасни за значењето на овој споменик на слободата и што планираат од општината да направат со него за да го вратат во претходната кондиција. Но во општина Кочани карактеристични се уште неколку проекти кои што се во насока на заживување на туризмот, бидејќи тука во непосредна близина е единствениот зимски центар во Источна Македонија Пониква. Но од општина Кочани планираат да направат и нешто кое што ќе го направи овој простор атрактивен и во останатиот дел од годината. Разговараме со секретарот на општина Кочани. Кажете ни какви се плановите на општината за да се заживее Поник. Добро утро и од мене. Поздрав до гледачите на ТВ24. Општина Кочани многу вложува во делот на развој на туризмот. Од аспект дека очекуваме дека како гранка за краток период ќе овозможи брз развој на целиот регион. Значи, сами спомнавте дека е единствен туристички центар, зимски центар во Источна Македонија. Зашто нешто ја согледавме реалната ситуација. Значи, нешто што представуваше огромен проблем да се комуникацијата помеѓу центарот и градот, направивме реконструкција на 11 километри од патот со помош на јавното предпријатие за државни патишта, со што за краток период веќе ги гледаме придобивките, односно потенцијалните инвеститори кои имаат парцели за изградба на гостителски обекти, веќе поднесуваат проекти за изградба на истите. Несомнено, и сами спомнавте, дека Пониква е одличен центар за развој на туризмот за преку цела година. Од аспект на тоа, Општина Кочани аплицира и доби проект кој го носи називот Планински велосипедски рај, финансиран од Светска банка, кој опфаќа изградба на велосипедски патеки во должина од 35 километри, изградба на реконструкција на постојан планински дом и во делот на заштита на животна средина на неколку локации дефинирање на контейнери за отпадоци. Меѓутоа, овде не застануваме. Општина Кочани преку проектот на форумот на заедниците аплицираше и очекува да добие реконструкција на постојните ски лифтови, што сметаме во добар дел ќе го понуди квалитетот на функционирање на постојниот зимски туристички центар. Како туристичка населба која се повеќе се развива, како од население од Кочани, така и од цела Македонија, го согледавме проблемот со недостаток на вода. Уште минатата година од собствен буџет одвоивме средства над 2 милиони денари за изградба на проектна документација на брана Арамиска чешма, со што долгорочно би го решиле овој проблем. Значи,
благодарност и до вашата телевизија, сакаме да иницираме интерес и кај приватниот сектор, па и кај централната власт за поголеми вложувања, зашто сме убедени дека за краток рок ќе овозможат развој на целиот регион. Овде во истокот, секако богатството што го има општина Кочани не е само во делот на планинскиот туризам, значи ние имаме геотермална вода, за која моментално ствараме предуслови, односно работиме на урбанистички план со дефинирање на градежни парцели за изградба на угостителски објекти воедно, а исто така и изградба на базен, на база на термална вода, која индиректно ќе влијае на зголемување на туристичката понуда во Кочани. Реков точкувате зголемување на туристичката понуда. Има ли некоја статистика, број, колку посетители го посетуваат градот и што најмногу ги интересира и кога доаѓаат во Кочани? Така, дефинитивно најголема посета од туристи е туристичкиот центар Пониква. Во делот на зимската сезона, за време на викенди, таму имаме на дневна основа помеѓу 4 и 5 илјади туристи, што е не е занемарлива бројка. Делот тие туристи го посетат и самиот град. Значи, тоа е еден систем кој сметаме, доколку го развиеме преку цела година, ќе овозможи голем развој на регионалната економија. Јас ви благодарам за гостувањето во утринската програма. Се надевам на реализација на сите ваши проекти. Ви благодарам. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи, што останавте со нас од екипата на Телевизија 24 од Кочани. Довидување. Ти благодариме, Вики Кожинкова, за ова убава прошетка во Кочани и на Пониква преку прилогот, секако, односно вклучувањето кое што го имавте во текот на денешното издание на Македонија денес и сето оно што сте го снимале со вашите камери денови на Пониква и во Кочани го пренесавме ова утро и на нашите гледачи.